Големиот виртуоз на виолина, кој што воедно е и дел од познатите група Чардак, Џиват Рамадановски, при неговата турнија во Австралија во текот на минатата година, успеа да сними две инструментални дела. За овој проект, како што вели тој, му помогнаа негови соработници од Австралија. Па, да ги подсетам гледачите, дека лани имав таква една можност во Австралија да обработиме две теми инструментални, налей крчмалиц, крчмарице налей и сомаки сум се родил. Тие ги снимивме и за истите инструментални изведби следеше и видео запис да ги поздравам дечките од М16 продукција, Беби, Зекировски и Омер. Исто така да го поздравам и Петар Јованов, кој што беше дел од тој проектот, тој свири на пијано. Значи, албумот веќе има некои композиции? Имам желба, така? Да, имам желба да прерасне албумот уште со неколку инструментални изведби, меѓутоа можда и да остане како албумот две номери, како еден сувенир, да речам, од Австралија. Рамадановски е во план да состави и албум со повеќе вакви преработки, но не ја исклучува можноста CD-то да биде само со овие две инструменталки кои звучат на вистина извонредно. Деновиве во студиото на импродукција, Џиват, Милован Секуловски и Круме Милески представија дел од нивниот заеднички проект, кој што е отсверен и отпеан во живо, а се состои од познати македонски изворни песни.